По крајот на учебната година, училиштата исправени пред предизвикот за избор на најдобрите ученици на генерацијата. Учествата на регионалните и државни надпревари и успесите кои ги постигнаа учениците беа пресудни, комисиите задолжени за избор на најдобрите да имаат полни раце работа. Делчевската деветолетка Свети Климент Охридски веќе одлучи за најдобар ученик во оваа учебна година да ја прогласи ученичката Бојана Трајковска. Оваа учебна година 2016-17 година ученичката Бојана Трајковска од 9-2 одделение. Од името на целиот колектив, од името на целиот наставнички совет и сите вработени во основното училиште, сакам да го честитам изборот за најдобар ученик на генерацијата и истата да продолжи да учи, да твори, да работи како и досега и да постигнува уште поголеми успеси во незиното натамошно образование. Наградата на првенецот на генерацијата од ово училиште ќе му биде доделена на завршната манифестација која ќе се одржи задутре, на која ќе бидат доделени дипломите и на останатите ученици кои освоја награди на државните надпревари. Оваа учебна година завршуваме со една завршна приредба на учениците и наставниците од основното училиште кои што истите работат на неа и ја подготвуваат овие денови и секако со прогласувањето на првенец на генерација за учебната 2016-2017 година и награди за најдобрите ученици кои што оваа година донесоа државни награди од републичките надпревари. Тоа се вкупно 9 ученици кои што ќе бидат наградени на завршната свеченост. Инаку завршниот настан со кој практично ќе биде означен и дефинитивен крај на учебната година ќе се одржи во спомен домот Аснум со почеток во 20 часот.